треба да направиме разликување на слободниот говор и од штетната манипулација или говор на омраза. Надзорот над онлайн платформите и особено откривање на изворите, односно либерализација на податоците на изворите на финансирање на медиумите, па и на политичките партии. Бидејќи ние денеска во Македонија навистина сѐ уште немаме комплетен приказ на тоа кои се сопственици, сопственоста на медиумите и начинот на финансирање, што може да доведе до одредени сознанија, индикации дали нивното делување е во рамките на законите, во рамките на слободата на говор или имаат некакви други агенди. Понатаму и ова околу медиумската отпорност и транспарентност, исто така добри препораки. И на крај, како членка на, односно кандидат за членување во Европска Унија, околу тоа како ние преку усогласување на нашата законска регулатива, а и колешката Петрушевска спомна, ние во реформската агенда имаме дел од законите од одредени министерства кои што се во тек, дали ги исполнуваме целосно потребите на државата за да превземеме активни мерки за заштита, но и меѓународната соработка која што ни се нуди во рамките на Европската Унија и овие институции кои што се формирани во Европската Унија и во рамките на НАТО, каде што сме веќе членка.